Со воведувањето субвенција од град Скопје за чистење оџаци, од 24 септември до денеска, согласно официјалните податоци на регистрираните оџачари, исчистени се вкупно 342 оџаци во главниот град. Споредено со истиот период лани, кога биле исчистени 233 оџаци, бројот на исчистени оџаци на територија на град Скопје годинава е зголемен за 47%. Субвенциите за чистење оџаци се една од 27-те нови интервентни мерки со кои градската администрација годинава се справува со проблемот со загадувањето на амбиенталниот воздух. Град Скопје оваа есен субвенционира 2000 домаќинства и други субјекти за чистење оџаци. Износот на субвенцијата е 1000 денари, независно од вредноста на услугата за чистење. За оваа намена во буџетот на градот се одвоени 2 милиона денари. Јавниот повик за субвенции на домаќинства и на други субјекти на подрачјето на град Скопје за чистење оџаци е отворен до 22 ноември оваа година и се реализира по принципот прв дојден, прв услужен. Според градските власти, оваа мерка дава низа краткорочни и долгорочни ефекти кои вклучуваат подобро согорување, што резултира со намалување на трошоците за затоплување, намалување на штетните отпадни гасови, заштита од пожари, заштита на животната средина и природата и друго. Најголемиот проблем во областа на заштитата на животната средина, со кој се соочува град Скопје, е нарушениот квалитет на амбиенталниот воздух во градот.